А сега продолжуваме со жешки теми во овонеделниот македонски аутсайдер. Рудници на смртта, рудници на животот. Ке има, ке нема, ке има, ама во друга форма, за на крај пак да има. Како тоа? Истражуваше нашиот анонимен новинар Ланчо Пашазотов. Од ова нема фајде. Македонски аутсайдер. Аутсайдер. Еден новинар. Еден соговорник. Двајца се. Од кај спадна бе сеа двајца? Ај уште еднаш одново. Еден новинар. Двајца соговорници. И само една вистина. Ова е втората епизода на Македонски аутсайдер. Емисија која што ја разбранува јавноста, народот и запорениот базен во битола кој што не ни постои. Со мене е бизнисменот Раденко Минов и... Уште еден анонимен кој што... Нели, велат и двајцата велат дека имаат некои инсайдерски информации за Иловица. Господине Раденко, како ки... Рудник? Кога граѓаните се изјаснија на референдум дека не сакаат да имаат рудници, да се отварат рудници? Видео, кога знаеш речичката вчерашнијата. Абе, види, значи, луѓето се изјаснија на референдум дека не сакат промена на името, па го смени името. Ме разбираш, луѓето не знаат што сакат, затоа сме ние тука. Чекайте малце, ама премиерот Заев... Рече... Дека нема да има рудници. Абе, премиерот Заев рече дека нема да има промена на името. Да, рече. Рече дека нема да има двојазичност. Да, и тоа го рече. Рече дека сите ќе истигне правдата и дека сите ќе си лежат. Рече, да. Е, па пази, он све што нема да рече, ќе направи, ме разбираш, да речеш нема 500 евра плата, ќе имаше 500 евра плата да сеа. Добро, но кажете ми, Раденко, како успеавте да им го протнете се тоа на... На граѓ. На граѓаните, ама бе... Значи, за секој успешен маш, ако стои жена, за секој успешен бизнисмен, стои по еден политичар згод. Еве, Тарче, пример, ти е пратеник, член на владеачка политичка партија, член на комисија за енергетика. Точно. Каже, бе, Тарче. Да. Дали сте вие нормални во... Едно од еколошки најчистите средини која што е ризница за земјоделие, да правите рудник кој што испушта токсични материјали. Дали имате малце мозок? При свести, ќе пукнам таа сјалица. Ние сме нормални, ја да ти кажам. Тие што не трпат, тие не се нормални. Е, тие екоактивисти као ги викаат, ама сеа затоа им спремивме една опомена пред тужба со Дарче Молцим. Чисто однака за бајтап. Ви благодарам. Се гледаме наредна недела, драги... Драги гледачи, во македонскиот аутсайдер, кај што ќе разбрануваме теми слични на оваа, се разбира, мислам дека барем со Молце постретен крај. Тргни го крекерот да не ти го бутнам.